дојдовте во ова мало балканско кралство на дивината, Маврово. Маврово е мојот роден крај, а еве ме и мене, тука луѓето ме знаат како Рисот Бистри. А овие што ќе ги видите сега се моите сограѓани и соседи од шумата. Шакалот Тони, куче старо или волк стар, не сум сигурен кој е поточно, но тоа што го знаме дека Тони долго време се водеше за исчезнат и неодамна се врати во македонските шуми. Срната и зајакот морам да признам дека се едни од повкусните соседи. Овие наредниве двајца, иако сме блиски, искрено гледам да ги избегнувам. Сите мислат дека тие се најголемите предатори тука. Но јас би рекол дека сите се соочуваме со истиот проблем. Ултимативниот шумски предатор. Homo sapiensот. Откако човекот владее со шумата, веќе ништо не е исто. Здраво! Денешната мисија е да го најдеме кралот на Балканското животинско царство. Малку е срамежлив, така да може да испадне Mission Impossible, иначе станува збор за балканскиот рис. Ја доста истражував и сватив дека е многу убава мачка. Може да се каже дека е Леонардо Ди Каприо на дивите мачки. Ајде да видиме колку имаме среќа денес. Ана ја познавам откако знам за себе. Таа е секогаш спремна за авантура. Дритан! Ана! Се изгубивме малце. Сосема случајно, дружбите ни се претворија во патувања и од другари станавме влогери. Може, станите. Со Дритон сме веќе испробана екипа. Јас задоволен, а тој со мапите во телефон. Истражуваме култури, искачуваме планини, посетуваме споменици, проаѓаме реки и езера, а дзиркаме и во занечиски дуќани. Со секој изминат километар, нова лекција, а понекогаш паѓа и по некој предизвик. Од дома правец кон сите соседни држави. Бараме нови перспективи на старите приказни. Природа, култура, музика, традиција, се е испреплетено како храната и вкусовите кои ги уживаме. На нашето патување има место за сите. Ова е Радиус. Прошири го кругот. Маврово е најголемиот национален парк во државата. Во неговите граници има дури 52 врвови повисоки од 2000 метри надморска височина. Маврово е и дом на најголемиот дел од вкупната популација на балканскиот рис, а тука може да се најде исто така и строго заштитената дива мачка. Ако сакам да најдам рис, најдобро е прво да прашам. И затоа се упатив кон мавровското село Врбен, кое се наоѓа во непосредна близина на Мавровијанови. Наскоро ќе се сретнам со Македонското еколошко друштво, кое што 100% има видено не еден, туку многу рисови. Но во меѓувреме сакам да дознам дали обичниот човек во Маврово си има сретнато со дивата мачка. Добар ден. Вие живеете овде? Да, така. Да ве прашам, дали се појавиле некојаш пред вас диви животни? Се појави. Да? Пред диви животни може да видиш секогаш овде има срни, елени има. Мечки, волци, тие што. Па зајаца е па некогаш лоќе така, на 3 месеци на ден. А да ве прашам, данес случајно имате видено рис? Рис? Да. Не. Рисот го имаше пред неколку години, имаше баш имам зајци, ја ми влезе. Кај ви влезе? Во куќа? Во куќата влета. Рис? Рис. Сериозно, рис си има симнато у селово? Да, бе, да. А го видовте или само траѓате ги? Како него го бркав. Озбилно? Озбилно. Ако кафе вака? Вака висок, вака длак. Океј. Фала ви многу. Ништо. Ова сведоштво ме мотивираше да се обидам и јас самата да го пронајдам рисот. И така започна мојот мал личен обид за wildlife новинарство.
што на буквален превод на македонски јазик би звучало отприлика како дивосветско новинарство. За кратко време се откажав, а на паузата си пушти видеа кои ми ги испратија од Македонското еколошко друштво. Ако National Geographic да гледам. Не ми се верува. Видиме, ние са неколку факти за рисот. Моце да ваква си напуниме знаење. Ако на рисот му дадеме карактер или било какви човечки особини, тогаш дефинитивно тој е интроверт. Можам да кажам дека тоа е дива мачка која што ужива во самотнички начин на живот. Како, например, јас во моментов. Кога сме кај самотијата, балканскиот рис припаѓа на еден од најосамените животински видови. За велшмерц не треба некоја посебна причина, но не помага тоа што балканскиот рис има најзагрозена популација која што брои помалку од 50 возрастни единки рисови кои што живеат на територија на Македонија, Албанија и Косово. А сега одам да се видам со дечките кои напорно работат на закрепнувањето на популацијата на балканскиот рис од Македонското еколошко друштво, или скратено МЕД, што сигурно не е случајно. Забележав дека се повредни од пчелки. Со нив се чекаме во мавровското село Сенце. Здраво! Здраво, јас сум Диме. Ана, драго ми е Много ми е мило и ти што дојде тука во Мавро. Здраво, Александар. Здраво, Ана. Јас сум многу нестрплива да видам рис. Ако негде има шанси да се види рис, тоа е овде, Националниот парк Маврово. Сега сме во селото Сенце. Сите наши успеси, сите наши почетни резултати што сме ги добили од проектот се токму од ова село. Дали си спремна? Секогаш сум спремна. Сега има малку процедури. Прво ќе бараме траги, па може да бараме некои други интересни индикации за дали има рис, меѓутоа ако најдеме нешто секако ќе ти го покажем. Аха, а чекај, а опасно е? Не, има врска, не се А на пример, ако видиме, можам да погледам. Селото Сенце скоро секогаш е во сенка, што го прави поволно скривалиште на притаениот рис. Дивите животни често ги користат добро изгазените човечки патеки низ шумите за сопствен транспорт. Сенце е перфектно во таа смисла, затоа што е добро поврзано со многу шумски патеки кои водат кон соседните села. Прва лекција, Ана, рис е многу тешко да видиш во природа, затоа што е многу таинствено притаено животно и многу е чувствително, во смисла на тоа дека може оддалеку да те насети, да те намириса, да те чуе и најлесен начин Дојдеме потиху. може и подивко. Најлесен начин да видиш животно е преку трагите кои што ги остави, бидејќи секој диво животно некаква си трага ќе остави, така ќе се свесен ти за неговото присуство. Еве на пример види овде. Овде има трага од мечка. Сега влакна се чешала мечката на дрвото и така и со рисот. Многу е потешко тоа, ама никогаш знаат да загребат на некоја кора од дрво или исто така да остават мирис. И тоа се начини на кои што ти ќе утвориш присуство на животно без да го видиш самото животно. Ти рисот како знае да се скрие. Одиме? Оди. За реткоста на гледката, од МЕД ми раскажа една анекдота. На ваква слична експедиција некогаш дошол и фотограф експерт за диви мачки, пред чиј објектив позирале најретките диви мачки во светот. Но таква среќа немал и со балканскиот рис. Втората лекција за рис е, Ана, дека ако сакаш да видиш рис, треба да почнеш да размислуваш како рис. Тој секогаш ги користи овие патеки кои што се направени од човекот. Значи не сака да троши многу енергија да се движи по вакви беспаќа или по трња, туку оди по овие патишта. И сега тој, кога оди, знае да маркира, да обележува своја територија. И доколку има некои испакнати работи на теренот, како што се, например, карпи или некои дрвја, тој знае тука да маркира својата територија и ние знаеме некој да си ставиме камера за да видиме, например, во кој дел од денот тоа го прави. Затоа што се ноќни животни, тој обично почна со движење на самрак, например, лови или јаде, се храни, да, и така престанува со својата активност рано изутрина. А преку ден што прави? Преку ден дрема, како и сите мачки. Сега свртате се позади, но тие карпите тамо и имаме направено првата слика од балканскиот рис. Со тоа што прв пат докажавме дека балканскиот рис живее се уште на овие планини. Тоа беше уште во 2007 година, значи повеќе од 15 години како сме сликале првата слика. А малку подоле од таа локација, веднаш зад онаа грмушка тамо,
успеавме да го заловиме првиот балкански рис со помош на фотозамки, значи за научни истражувања. Тоа се случи во 2010 година и тој рис го крстивме Марко. А како го заловивте? Па тоа ќе ти го покажам сега. Одиме на една фотозамка со која што ги заловуваме тие рисови. Ова е типично станиште кај што се наоѓа рисот. Значи има карпи, има преубава шума, ева водата тука. И тука ние обично бараме траги. Секогаш е зимно време полесно, меѓутоа е вака еве. Каде? Еве овде. Има една, две. Гледаш малце Има покалава. стварно траги? Да, еве. Малце Свежи се? покалава. Па, не сум 100% сигурен, меѓутоа, ова е типична трага на рис. Гледаш како се округли трагите. Еве ги. И обично не се познаваат канџи. Знаеш кај мачки како ако ги стиснеш, нели им излегуваат вака канџите. Па така и кај рисот. Очигледно дека оди во тој правец. Да се напие вода. Сега доколку продолжиме. Чекај. Виде нешто? Да. Каде? Ништо, птица. Птица? Да. Не, обично ќосови има вака вниз. Сега, можеби тука ќе најдеме и некој друг знак, знае да остава некојаш и влакна Како со мечката што беше. Како со мечката што беше, меѓутоа може да најдеме и измет. Измет, например, се бара доколку најдеме некои вака листови. Тој обично го покрива изметот и може вака да има како купче на листови на едната страна. Кога сме кај трагите од метаболичка природа, треба да ја споменеме и исхраната на рисот, која е доста префината. Како строг месојадец, јаде строго само месо, без коски и внатрешни органи. На таква луксузна диета, реално и најголемите мидфлуенсери може да му завидат. Но да се вратиме на истрагата. Трагите од рисот ни дадоа надеж дека сме блиску, па отидовме да најдеме перфектната локација за фотозамка. Фотозамки поставуваме од прилика на 50 сантима од земја, заради тоа што од прилика толку е висок рисот. И сакаме да добиеме обична слика од страна со цел да можеме што подобро да го препознаеме рисот. Секој рис си има уникатна шара на своето крзно, исто како ние што имаме уникатна шара нели на прстите, на отисоците, така и рисовите на крзно. Не можеш да најдеш идентична шара. Не можеш да најдеш идентична шара и заради тоа може лесно да се избројат понатака. Така ние знаеме за колку рисови станува збор. А има ли некои рисови што се пофотогенични од други? Па, не знам, валјда има да ти кажам, ама и зависи од аголот, како ќе го фатиш, зависи дали позира пред камера. Ана, имаме и за тебе работа. Кога ги тестираме камерите, сакаме да видиме дека ќе го детектира животното и сега ќе треба да ни глумиш ти рис. Озбилно? Да. Ќе треба да одиш на 4, да глумиш на таа висина дека си такво животно, за да можеме да видиме дека ова ќе се запали црвеното светленце, диодичка, за да знаеме дека те детектира камерата. Да, и ранец. Може да те Така сликам. сме сигурни дека добро смеа. Ај сега ме фативте мене овде најнеискусна. Почни да одиш. Сега можеш да одиш. Мяу. Какви звуци рековме дека пуштаат? Јау. Ајде уште. Ау, мяу. Оди по патеката. Еве ме, тука сум, така. Ајде погоре. Еве. Тоа значи дека добро сме наместили. Јау. Ти благодариме на соработката. Фала. Сега само ќе ја пуштиме на он. И сега се што ќе помине пред камерата ќе биде сликано. Кај можеме сега да ги видиме сликите? Сликите ќе ги видиме после месец дена кога ќе земеме камера. Веќе правиме проверки, да, и многу е возбудливо кога гледаме какви животни се Сега ќе појавуваат. ми имате мене. Дива мачка. Фатена. На бистра. У фул опрема. Трагите и фотозамките се само дел од начините за следење на активностите на рисот. Но постои еден тип теренско проучување во кој истражувачите имаат непосреден контакт со рисот. Одиме кон уште една нова локација, да видам со своји очи за каков метод се работи. Чекај, зашто е затворена сме. замка? Да нивам натре рис. Затворена е дека не е активна сега моментално. Ние во овој период летен, есенски ја оставаме затворена заради тоа што тогаш ако има бремени женки кои што се породиле, не сакаме да устари вештачки да предизвикаме да се оддалат. И како функционира сега стапицата? Сега, ја гледаш таа плочата тука? Таа е поврзана со еден конец кој што води тука до една стапица за глувци. Таа замка за глувци се активира. Кога се активира, оди горе, тука има еден механизам
кој што ги држи двете врати отворени преку овие сајли. И кога ќе се стисне, значи се активира стапицата за глувци, која што ги пушта овие две сајли, двете врати одеднаш паѓаат надолу. И е комплетно безопасно за живот. И до сега не се случило рис да се повреди, дури на по-кратки замки. Колку рисеви имате тука заловено? Тука во ова имаме само еден заловен. Се на се 14. И сега каков е процесот? Значи ги поставувате тука стапиците, влага еден рис, трак се фаќа и како вие успевате Да. да му правите мониторинг? Кога ќе се затворат вратите на оваа фотозамка, има алармен систем кој што ни известува веднаш дека се затвориле вратите. Користиме сим картички. И тие сим картички не известуваат, тоест ни се јавуваат дека замката во сенца е затворена и дека треба веднаш да се реагира. Доаѓаме тука и доколку не е рис, тоаш веднаш го ослободуваме. Доколку е рис, се припремаат седативи за успивање. Се успива со така наречена цевка за успивање. По протокол се чека околу 20 на минути, па потоа се пристапува, се влегува внатре. Тоа беше, да ти кажам, малку страшно, кога првите рисови ги успивавме да влезеш внатре, дека рисот спие, па дали не спие, нели? Да. Ама најмногу е возбудата дали се ќе биде во ред, да биде се во ред со животното, не дали ќе ме гребне или не, туку дали живо и здраво понатака ќе си отиде, ќе си продолжи. А преку каква справа ги следите после или со Тоа е огледалица? GPS, така наречен GPS околу вратници се тие. А, околу вратници, добро. Кој што даваат сигнал кој оди преку GSM мрежа е тоа. И практично ние добиваме така наречени локации или фикси, се вика тоа на англиски, кои што ни укажуваат каде во даден дел од денот животното се наоѓа. Добивате една многу убава приказна за тоа каде се движи рисот, што прави рисот. Можеме да определиме, например, во која сезона најмногу се движи. Тоа секогаш е во сезоната на парање, тоа е зимата. Сите тие еколошки информации се и како добре дојдени, за да можеме подобро да го заштитиме рисот понатаму. А колку рисови следите во моментот? Во моментот два следиме, тоа се рисовите Луна и Крле, кои што таму во районот на Стража ги имаме заловено. Тие се пар или независно си шетаат? Можеби, да. Тоа не го им се откриваме. мешаме. Да, тоа не ме прашав. Сакаат да бидат во пар рисовите или се онака Да, мажеци и женки независни едни од други? Така, се толерираат во своите територии, меѓутоа од ист пол единки не. Но се самотни животни, значи не се животни кои што живеат во пар или во група или во чопор. Да, меѓутоа не е се така едноставно како што звучи, бидејќи тие територии се огромни. И се работи за игла во сено буквално, значи можеш да замислите дека како два града Скопје да се спојат, е една територија на едно животно, на еден мажек. И за да се најде со некоја женка треба буквално да помине огромен 10 кафичи. Да. Минимум. Минимум. Најголемата територија на Мажик со воспоставено кралство достигнува и до 640 км квадратни, или површина колку 2 Скопја. Најголемата катастарска парцела му припаѓа на рисот Деки, кој поседува 640 км квадратни. Рисовите ергени се движат насекаде низ нивните територии, а женките пак преферираат променади во внатрешноста на нивната територија. А најатрактивните локации за домување според рисиците се територии околу кои што има повеќе комшии од спротивниот пол. Огромните територии на рисовите може звучат како флекс, но реалноста е малку поинака. Кога бројот на единки е мал, а териториите се големи, тогаш станува се потешко рисовите да остварат романтична средба. А вака, хипотетички, ако еден рис сака да оди, например, на одмор во Грчка, еве да речеме на планината Пинт, колку време ќе му треба? А мажек или женка? Па не знам, има разлика? Па има голема разлика. Мажјаците, например, многу повеќе шетаат од женките. И тие секогаш први освојуваат нови територии. И доколку има веќе зафатени територии, тој мажек, од други мажеци зборувам, тој мажек ќе гледа да ги напушти тие територии, да фати усвет некаде. Сега така и се реколонизираат нови територии. И доколку стане тесно тука во Западна Македонија, главно значи околу Маврово и околните национални паркови и ловишта, тој би требало да фати или на југ кон Грција или на север кон Црна Гора.
Меѓутоа тоа е поважно е кога женките ќе стигнат таму, бидејќи кога ќе стигнат женките таму, тие ќе почнат да имаат нели млади подмладок и тогаш ќе се рачуна таа територија дека е зафатена и дека рисот го проширил својата реал. А се случува ли да имаат, например, пречки на патот? Да речеме. Пречки? Да. Гужва на граница. Гужва на граница. Пречки имаат во смисла на тоа дека постои фрагментација понекогаш во нивните ареал на распространување. Тоа значи известни прекини во таа поврзаност и тоа значи им оневозможува или им го отежнува тоа реколонизирање што го спомна Диме. И таквата фрагментација произлегува главно од човекот, нели? Дали е тоа поради изградба на нови патишта, инфраструктура, сеча на шумите, например, бидејќи шумите се практично тие зелени појаси кои што се коридори за рисот. Да. Дали со изградба, не знам, на хидроцентрали, брани, па има тука едни заезерувања на тие реки, па тие стануваат се поголеми препреки, водени тела кои што не можат рисовите туку така да ги преминат. И сето акумулативно земено е во известен начин пречка за рисот. Рисот денес на својот пат се соочува со проблеми кои произлегуваат како директна последица од човековите интервенции во природата. Битно е да се каже дека рисот е преосетлив на звук. А така првата потешка пречка со која рисот доаѓа во контакт се автомобилите на асфалтираните патишта. Освен ако не е автопат или пак пат со огради, рисот може да ја премине оваа пречка, но е многу внимателен учесник во сообраќајот. Во пролет започнува и сезоната на парење на рисот и неговата потрага по потенцијален партнер. Со пролета се враќа и човекот во шумата. А со човекот доаѓа и машинеријата за сечење на дрвја, чии звуци го плашат рисот. Звукот на моторната пила може комотно да се замени со звуци од градежна работа. Освен викендици крај националните паркови, се градат и патишта, хидроцентрали. Ѓубрето е секогаш тука како потсетник за присуството на човекот во шумата, а најатрактивни во моментов се викенд населбите. Кога викендашите ги напуштаат селските викендици, го фрлаат ѓубрето во контењерите. Ова е шанса за оброк за бездомните куќиња кои се врткаат околу нив и секако тие не го напуштаат селото. Звуците на напуштените куќиња дополнително го плашат рисот и тој мора да најде нов пат, а се случува и куќињата да го јадат пленот на рисот. Овогодинешните пожари на Галичица, чиј символ на националниот парк е баш рисот, уништија 6500 хектари површина кои се потенцијална територија на рисовите кои живеат тука. Веќе изградените автопати и хидроцентрали се тешка пречка на патот на рисот. Другите препреки можат да се заобиколат некако, но тука е крајот на патот и рисот е приморан да се откаже. А може би се сеќавате на местово, ова е браната на реката Дрим. Тука ја снимавме епизодата за патот на јагулата, поточно за пречките. Со истата таа пречка се соочува и балканскиот рис на својот пат кон Албанија. Колку што знаеме, рисот и не е некој голем љубител на пливање. Балканскиот рис има повеќе од еден пасош. Затоа од Маврово одиме кон Албанија да видиме каква е состојбата таму. Наши домаќини и добри соработници на МЕД се Друштвото за заштита на природната средина во Албанија, ППНА, кои ми кажаа дека таму живеат околу 10 рисови единки. There is no border for Yeah, the because we species. share the same mountain, same mountains. and animals, they don't know borders. So Yeah. basically, they hang out. The The efforts- Macedonian and Albanian links, they hang out. Yeah. There are actually evidences of Macedonian lynxes hanging out in Albanian territory as well. We have evidences from the radio-collared lynxes crossing into the Korab Koritnik Nature Park in Albanian side. And this is because Mavrovo is considered as the
population source for the Balkan lynx entirely. And what is the biggest threat for the lynx in your country? Yeah, the main threats are mostly related to the poaching. Even the lynx, it's protected by the national law and international law. We have these cases. They mostly use for the business, illegal business. So they kill the lynx and they make a stuff, how to say it, and they expose to the restaurant. They think that they can attract more tourists to go there and Just for touristical purposes? yeah, for the economical, but in illegal ways. Another threat is about the prey it's present, as we mentioned, the roe deer, but the number is very low. So the population of the roe deer on chamois in our country, it's not enough to support the Balkan lynx for the survival. The number of the lynx is very low. And the breeding phenomenon is present in the Balkan lynx population. That means that we have to reinforce this population in the genetic aspect. Do you have any strategies how to stop the killing of the lynx? That's quite difficult to manage this threat because it's quite complex, but we have had many cases of poaching all over the country, and we have now a lawsuit against a business, a restaurant, because they were holding like 3 lynxes there, killed ones. And we already knew that that lynx was killed at least 2 years ago from our camera traps. We could distinguish that individual. So we have this case in the court, and they are always postponing this. So this is illegal way is the best way, but in our country not always works. We also work with the education aspect. We have now... So people are more aware of it? Yeah. We have now a campaign called Stop the Illegal Killing of the Balkan Lynx, because even if one lynx is shot, that means like 10% of the population in the country. So. Look, we have a positive message from MES guy. They just have a new lynx in their camera. Really? So yes. In Macedonia? Yeah, in Macedonia. Oh. So it's great news. Oh, nice! Thank you so much for everything. Тргнав назад кон Скопје, експедитивно. И веднаш се упатив кон канцелариите на МЕД. Многу сум љубопитна да дознаам какви новости имаат за мене. Здраво, здраво! Ана. Чекај. Од кај скочија сликите? Од нашата фотозамка, таа што ја поставивме? Се, ова е Андре, колегата. Здраво, Андре, мило ми е. Мило ми е. Мога ли си? Ајде ги! Леле, како е? И тоа мало е. Мало рисче сликано во дувло. Не, види го, види го. Многу е сладко. Како го најдовте? Па имаме една рисица која што е обележана со околувратник. И на овие локации се гледа дека има дувло и отидовме да видиме за колку рисчиња се работи, да видиме какво е стаништето. Ова изгледа исто како нашава шума кај што бевме. Да, изгледа. И од тука можеш да видиш, па блиску до тоа место каде што бевме, ова е баш на границата на Националниот парк Маврово. Тоа се супер локации каде што една женка може да донесе на свет млади. А колку можат да родат обично? Пообично од 1 до 3, меѓутоа треба да се види за колку рисови станува збор секогаш, вака да се провери, да се види понатака дали ова ќе остане живо и здраво се до полова зрелост. Тоа не е, например, многу добар параметар за здравието на рисот понатака. Така да додека не почнат да ја следат, мајката цело време со нив ги дои и од прилика на неколку недели, 4-5 недели, 6 недели, тие почнуваат да ја следат и да одат со неа во потрага по плен. Ево првото видео е од рисицата Лиса. Ние ја фатевме во 2020 година. И чекај, она се храни? И се храни, тука Што имаше јаде? фатено вотресен мажјак срндач. После целата соработка и ентузијазмот кој го осетив од рисаџиите од МЕД, се прашувам дали борбата за заштита на нашиот рис би изгледала вака без нив. Нивните активности се протегаат на долго и широко. Половина епизода би поминала во набројување. А само што дознав дека истражувањата на рисот го опфаќаат и генетскиот аспект. Од нивниот дежурен генетичар Андреј Гонев ќе дознаеме што е инбридинг.
И кој е најголемиот проблем во репродукција на рисот? Значи, покрај тие неколку проблеми што ги спомнавте на терен, како уништување на нивното живеалиште, прекумерен лов на рисот и на неговиот плен, лошата имплементација на закони, сите тие работи, балканскиот рис се соочува и со други проблеми од генетска природа. Тоа е нешто на кое што поинтензивно работиме овие последни неколку месеци, а тоа е да го утврдиме интензитетот на парењето во сродство и каков ефект има тоа врз популацијата на рисот. И тоа што го утврдивме сега со последните генетски истражувања е дека балканскиот рис овие неколку векови на изолација има насобрано многу така наречени штетни мутации кои што уште повеќе влијаат врз популацијата со тоа што они се парат во сродство или тоа се нарекува инбридинг. И сега заради тие натрупани штетни мутации се случува така наречен генски товар кој што може да го намали нивниот фитнес. Тоа значи дека нема да може толку репродуктивно зрели да се и може да се соочат со разни проблеми како срцеви проблеми, намалена фертилност и така натаму. Возможно е да се реши овој проблем? Единствен спас би било да има нов проток на гени. А тоа би го направиле или со подобрување на живеалиштето и да може природна миграција да има помеѓу балканскиот рис и соседните популации. Меѓутоа тоа е многу подолг процес и порискантен затоа што не знаеме уште колку време и преостанува на балканската популација. Другата опција е да се донесат единки од надвор, од друг сроден подвид, со кој што на некој начин ќе стимулираме репродукција и ќе донесеме на некој начин свежи гени во популацијата. А кој све е вклучен во истражувањето, во грижата и во заштитата на балканскиот рис? Значи во програмата за закрепнување на балканскиот рис сме 3 невладини организации, значи МЕД од Македонија и Пандан на МЕД од Албанија и од Косово. Тие се две партнер организации со кои што заедно координирано работиме на истражувачкиот дел и на конзервацијата на балканскиот рис. Секако со поддршка сме и од исто така невладини организации и фондации од Германија и Швајцарија. Меѓутоа, сета оваа работа не би била возможна ако немаме поддршката од националните паркови, од ловџиите и од државата, кои што сите ни овозможуваат, ни даваат прилика да можеме да одиме на терен, да собереме податоци, а и секако тие се луѓето кои што се на терен повеќе од нас и они најдобро знаат што се случува на терен во моментот. Затоа секогаш ни се многу значајни тие информации што може да ги добиеме од нив. И за крај, што можеме да направиме ние да го спасиме рисот? Тоа што луѓето може да направат секој пат кога се во природа повеќе да ја почитуваат, природата да нема прекумерен лов на рис, секако тоа е бидејќи е заштитен вид воопшто, меѓутоа и оние кои што ловат да се придржуваат до мерките и до роковите за лов, така да нема прекумерна конзумација на неговиот плен, да не сме негова компетиција на некој начин, да не се гради премногу во заштитените подрачја, да не се градат викендици на диво и такви работи, кои што сите тие се узурпација на неговото живеалиште, на неговиот дом. Сумирано, ова се главните начини и препораки за закрепнување на балканскиот рис. Јас би одвоила и еден убав и надежен спомен од Југославија, кога се донесоа мерки за пошумување и забрана за сточарството со кози, кои ја кренаа популацијата од 20-тина во Втората светска војна до 280 рисови во 1970-тите. Какви мерки да преземеме во иднина? Важно е на рисовите да им ја дадеме потребната приватност во шумата. И тогаш се надевам дека ќе се зголемат шансите, конечно, и јас да видам рис.